Генерално, со давањето на одобрението за градба, општините се обврзани исто така да ја обезбедат и неопходната инфраструктура која што е потребна за таа градба навистина да биде функционална од аспект на канализации, осветлување, водоводи и слично. Така да, генерално, парите по таа намена треба да бидат насочени кон обезбедувањето на потребната инфраструктура за градбата. Преку советите на општините, општините имаат можност да ги дефинираат своите зони, издатоците кои што се за комунали и слично. И сигурно дека се големи разликите и помеѓу општините и каде се наоѓа објектот, каде е издадено одобрението за градба, без разлика дали е во прашање, нели, тоа да биде некоја капитална инвестиција, дали тоа би било домување или слично, или поставување на фотоволтаици.